Имавме големи промени во кошаркарскиот клуб Куманово, најповеќе заради нашите финансиски средства кои доликуваат. Во однос на кошаркарите, во последниот момент, нов кошаркар во кошаркарскиот клуб Куманово е господинот Андреевиќ. Тој највероватно оваа утакмица ќе направи пауза, бидејќи е казнет со две утакмици да не игра. Следната утакмица ја играме со ТФТ на гостински терен во сабота. Наш приоритет на управата е млади и младинските кошаркари и се разбира нашите кумановци. Во контекст на тоа, ние даваме голем ветар и фидбек за сите наши млади кошаркари и гледаме да направиме наша база, да, за жал, да не купуваме кошаркари од другите градови, туку да бидат наши лични кошаркари, да бидат наш расадник на играчи. Оваа сезона, како што потенцирав и претходно, нашата примарна цел е опстанок во лигава. Со изменет ростер се надеваме дека ќе влеземе во топ 6, но примарна цел се младите и младите категории, бидејќи сами знаете дека моментално општина Куманово е со реконструкција на главната сала. Примарна дел ќе биде основни услови на играчите, а следната година се надеваме дека ќе атакуваме и на титула. Кошаркарскиот клуб Куманово покрена 2021 една акција на кој реконструиравме скоро 40 кошаркарски игралишта со кошаркарски табли и обручи и баскети. За жал, голем дел од нив се искршени заради икс разлози. Кошаркарскиот клуб Куманово иста таква активност ќе покрене оваа година во 2022 од месец март, временските услови да бидат подобри и се надеваме дека сите кошаркарски игралишта пак ќе ги смениме и ќе биде поголем жар на децата да играат надвор, да спортуваат и да се другоруваат.